Како може да се применува вештачка интелигенција и новите технологии во музиката? Искрено да бидам, јас мислам дека вештачката интелигенција во музиката многу одамна е застапена. Например, јас сум пеела придружни вокали на многу македонски уметници и знам дека уште пред 20 години имаше софтвери кои што може да ги заменат придружните вокали. Буквално значи да ја испеат целата хармонија, доколку нормално го има, ја имаат бојата на вашиот глас. Така што тоа е една од работите кои што со сигурност денес може да се применува. Понатаму исто така знам уште во минатото дека многу од големите светски звезди користеа на своите јавни концертни настапи софтвер кој што во real time, нели, во вистинско време додека пеат, им го коригира гласот, односно фреквенцијата, мелодиската линија, за да не звучи фалш доколку некаде отпати така натаму. Што значи, на вистина одамна е застапена, меѓутоа во последно време сме сведоци дека и тоа како може да речеме да помогне па и одмогне некогаш. Меѓутоа, јас сепак сум секогаш како да кажам, за се што е напредно и се што може да го искористиме сега во моментов. Што се однесува до компонирање музика, како може да се применува вештачка интелигенција? Па сега за компонирање сигурно дека може, бидејќи знам со сигурност дека постојат некои софтвери кои што не само за компонирање, туку и самиот текст можат да го анализираат, самата емоција во текстот можат да ја анализираат. Знам дека доста плейлисти се креираат на тој начин, нели, за одредени слушатели кои што сакаат таков текст или таква музика и така натаму. Сепак останува да видиме што е со душата, нели, на композицијата, која што не знам дали ќе може било кој робот и вештачка интелигенција да ја замени. Меѓутоа, може да се користи на вистина, да се најде една практична примена. Како, например, одредува тоналитет на песна, одредува темпо и други некои, значи, одредува хармонија и така натаму. Тоа што, например, порано не можело, сега со сигурност може, и тоа може да се примени, да речеме, во продукција и постпродукција. Може да се примени во миксање, во едитирање, во мастеринг. Значи, тоа се некои работи каде што дури би било и од помош и каде што на вистина многу би од помош во смисла дека ќе се скрати доста време и тоа е на вистина од полза. Неодамна докториравте, вашиот докторат, со вашиот докторат практично заштитивте многу песни од Мала Преспа, Голо Брдо и Гора. Да. Дали применувавте за овој ваш докторат нови технологии, практично да ни го објасните процесот на кој начин го направивте тоа? Не, за докторатот применував баш старомодна технологија, значи слушање на секоја мелодија одделно и рачно ги запишував, заради тоа што сакав на вистина да биде автентично, и тоа се специфични песни каде што мислам дека дури да има напредна некоја технологија, не знам дали соодветно ќе ги запише. Бидејќи тоа не се студиски некои снимки каде што би можел компјутерот убаво и да слуша и така натаму, значи во позадина има и разговори од други жени, пеат во различни гласови, тоа не се професионални пејачи или кои што мене ми пеа. Така што јас за трудот не користев такви помагала и една по една песна, значи како што кажав, рачно ги пишував, мислам нормално на компјутер секако. Меѓутоа, еве, доброто е тоа што сите тие ќе бидат, нели, како што кажавте, дигитализирани, ќе има електронско издание, тоа ќе го има на интернет и нема да може едноставно понатаму некој да кажува дека тие песни се туги.